Како сте, бе, другарчи, ја и... Дојдовте во новото видео. Дали ве мислев дека никојш боје нема да го кажем како сте, другарчиња? Е, ви го кажав. Денеска ја правиме, мислам дека најстрашното видео што ги шугуваме правиме на нашиот канал, што постои во универзумо и по широко, и во вселените, и во другите вселени, и во окус некој вселени. Значи, најстрашно видео, статуи кои се помрднале, кои нешто направиле, не е копи од Декс Рок, ама веднаш да започнеме. Пис. Само се ги. Врато глупа. Имам с... Чеки, да набавам се глупа. Ки треба да гледам. Е, стату. Добро. Стиснете субскрајб и падна слушалката. Стиснете го звончето, а то нема да го направим, бидејќи го одбрсам. Субскрајб, шер и лайк. Добро, ај ке ти субскрајб. Верно, ако е тако добро видео. Добро, добро, ајде. Ќе видим. Воу, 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 воу. Ваф! Брат, ви, дали ја гледате статуата? Како се вурди? Манчестер 1822. Видете како се вурди самата статуа. И врата се дурме плаши. Добро, ја видов за ово. Дали видовте како се вурти? Добро, видовме за ово статуа. Чекай се да премириме на друга, да сте гледаме ово са. Четврта. Салбава! Кузника статуа, шо ово, плаче статуата? Или се помрди на нешто. Чека да видиме. Дали ја помрди на раката или диши? Кога ние правиме вака? Ја беше бава. Воу. Добро, знам ја веќе. Трета статуа. Ова е Снежана. Сигурно сите знаете приказната Снежана. Добро, там е статуи барфе. Ей, чекай. Много е лош квалитет. Ние са туат кога страшно. Воу. Значи камерман толку се повеше, ако му трепне и извеја одма. Воу, чекай тама. Бракја, чекай. Наредна статуа е... Исус Христос статуа. Добро, сватив, некој сртан филм. Воу, шо е со статуи, бе? Добро, се го знам ово се. Ајде. Дајте ми шо се помрднало овде. Добро, може да ми дајш? Не гледам црани, бе. Шо? Трепна с очите. Трепна с очите. What the fuck? Крипи колко е... Статуата и се. Как
Kako je ova voz možno? Kako? Svega je... A, sta to. Aj, mislim nekak da prideme na... Evo tu imamo što 3 videa, nema se da ih izgledamo. Lajknite ovo video ako sagate par 2. Da skratam. Da prodolžimo. Znači... Ena статуата, значи тие се помрдни су. What the show се збава? Jesus. Шо ја бата помаја? Иги трпне сочи, трпне сочи, трпне сочи. Другачи, а како е възможно ово? Како е възможно да тръпка сочи? Иде да му паѓа шо? Знаш ли ово? Че ово е сигурно робот, ова не е статуата, а да пис. Може друго? Вигли мару! Ja je neka sluka. Da li otvori ustada? What the fuck? Da li zaprimetite neka je otvori ustada? Evo i naučnici go našli video, to nekoj dao da go vidat za slukava. Ne, dosta se zabavam, da ako je ovo istite, ako mi... Zamisli, ovo mena mi se sluči i ja sam da sam nesvestan ima, sam da ne... E, neka druga statua. A, ovo plači! Ovo statua ta vija plači, what the fuck! Ja probaj da ne zaplačeš, dva. Ne plači ovo statua ta, ime ja sam se plači. Znači, evo ja, ne znam, solzite mu izjedole. Dobro, ovo znam, neka plaći. Statue broj 3. Bilkin Budna. Što ime mu dali, ne znam, može i ne bi bilo tako. I daj da vidim što se desilo sa ova glupa statua. Što se desilo sa ova glupa statua. Da li vidovte? Са и сочите! What the f... Ма пред малцем, или се въртеше камерата, или ја мрдаше вака уста, вака му преше. Добро, нема връзка. Ама видовте и много ще крипи. Одиме на наредна статуа, Германия, ова статуата, ще се помрдава. Айде да видиме зашто и како се помрдава глупа статуа слика. Добро, може да нема се цртане. Първо. Ова статуа пие млеко. What the fuck? Ова статуа пие млеко, бе, другар. Че да видим? What the fuck? Брат, шо се дешава денес? И ова мислим дека беше последно. Или ако има уште едно. Ако има уште едно, ги така гледам. Не е уште едно? Добро, ова си дали плей од сите, добро. Другарчиња, што за ово видео, се надам дека ви се допадна. Доколку ви се допадна... Ве се сега одвучи вешто. Ќе ви оставам долу линк од овие видеа, ќе ги гледавме денес овие 2 видеа, доколку сте јутубери, да
да ги докато сте ютубери, да ги гледате овие видео, да правите, не се лютам ако правите и ви вакво видео, да ме копирате, не се лютам. Така да ќе ви оставам линк да ги погледате овие видео ако сакате, ако за снимање, и лайкнете го видео за парт 2, да снимам или нешто друго, најдов и многу други видеа вакви. Така да лайкнете го видео, без да лайк ништо направиме. И тоа е што за видео, и важна најава, очекувајте де нови ве да излезе мојата втора песна. Значи, јас ќе ја снимам сега. Значи, ќе ја снимам, не знам, ќе ја снимам денов. Значи, нема да објавам денес, ни утре нема да објавам. Оти за утре имам веќе спремено видео. Ово видео ќе се објави денес, а за утре имам други спремено. Други две видеа, што нема да ги кажам. Оти тоа. Така. Така да очекувајте, но задутре некој ден да излези мојата втора песна, нема би голем subscriber part 2, тук не знам како ќе се вика, ќе размислам и не ви откривам ништо поиќе, така да тоа што за видео, се надам дека ви се допад, доколку се допад, лайкнете го, доколку не дислайкнете го, ја немам друше повеќе да кажам, така да поздрав до вас, се ново, subscribe на каналот, одиме до 300 subs, ние се гледаме во наредното видео и фала ви за 200 subs.